Боби, па се случува овде како права војна во моментов, значи на бранови се судираат демонстрантите, протестирачите и полицијата се започна пред околу половина час или 40 минути кога почна да летаат предмети, камења и секакви други предмети кои што ги дофатија демонстрантите, кои што и влегоа близу до ја пробија заштитната ограда поставена од полицијата и влегоа натре во дворот на собранието, се обидува во еден момент и да влезат натре во зградата на законодавниот дом, но не успеа, а се судрија и со полицијата, пошто полицијата пред известно време возврати, летна димни бомби и ги протира демонстрантите, односно протестирачите, длабоко во жена паркот, каде што продолжи војната помеѓу најупорните од нив и кордоните полиција, кои што се поставени буквално на целиот булевар овде пред зградата на собранието. Инаку поради лошите временски услови, масовноста може би не беше таква како предходните два дена, но денеска е најинтензичниот ден од овие протести против прифаќањето на францускиот предлог за почеток на преговорите на Македонија за влез во Европската унија. Како што можам да забележам во моментов, има дел протестирачи, демонстранти, дел од нив се со фантомки, дел не, национални обележи, има партиски обележи, исто така кои што ја провоцираат полицијата, фрлаат исто така со некои предмети и довикнуваат. Но како што гледам сега, полицијата е само застаната во формација и не знаеме што ќе се случува, дали ќе продолжи овде тензичната атмосфера или ќе биде сето ова смирено за брзо време. Како што кажи и ти во најавата, имаше и повредени полицајци, бевме сведоци, дел од нив поминаа буквално покрај нас, ги носеа нивните колеги во амбулантно возило и веднаш потоа пренесени во болница. Не можевме да забележиме за каков тип на повреди станува збор, но сигурно тоа е од предметите кои што летаа неконтролирано од сите страни и од Даме Груев, улицата која што е зад собранието, но и овде на потегот што е поблиску до порта Македонија. Како што кажав, тензиите за сега се уште не се смируваат, но може би тоа што нема толку луѓе колку што имаше пред, па да речам, половина час, и тоа ќе придонесе за да полицијата ја постави ситуацијата во своја контрола. Како што се гледа сега од кадрите на мојот колега, овде има изикување Македонија, Македонија од страна на мала група која што се уште, како што кажав, кои што се најупорни во протестите, а очекуваме да видиме каков епилог има целата оваа интервенција на полицајците. Голема група од демонстрантите веќе се упати кон Жена парк и се разбега по околните улички. А за тоа како почна протестот, можам да кажам дека сето тоа беше почетна точка беше владата, од каде што сите се упатија да маршираат кон Министерството за надворешни работи. Таму видовме и делот, прозорците скршени беа од фрлање на предмети, имаше и некои пиротехнички средства кои што беа упатени кон зградата на МНР. Овде сето тоа што беше упатено кон зградата на собранието не предизвика никаква штета, затоа што како што успеав да видам, сите ролетни на прозорците на собранието беа спуштени, веројатно очекувале дека може би овде ќе биде најтензично со оглед на тоа што ова е крајната точка на протестот денес. А за тоа како почна протестот, да се навратам, предлагам да видиме од атмосферата и од маршот кои што беа некаде по 19 часот. Како што забележувам во моментот, поголемата група демонстранти и протестирачи кои што се уште останаа овде на... Не успам да... Да, продолжи Петар. Да, сакав да кажам дека поголемата група демонстранти и протестирачи кои што останаа на булеварот и кои што продолжуваат да фрлаат предмети, сега во моментов се заедно со свештеник, свештено лице кое што е во мантија и кој што ги предводи, ја предводи групата во разговор со полицијата. Не знам зашто се зборува, не можам да видам од овде ниту да слушнам, но како што можам да гледам, малку и се смирија страстите, односно целата атмосфера. А инаку само да напоменам и дека
денешниот ден помина со пораки од страна на властите, на надлежните лица, кои што сметаа дека имаат влезено во трак на овие некои најави повици за тоа да има тензии на овие протести, да не бидат толку мирни и може би се очекуваше тие да имаат ситуацијата под контрола, но сепак им излезе од контрола. Тоа е се за сега. Како ќе се одвива ова, а ако има некои нови моменти, ќе побарам повторно вклучување. Боби? Петар Догов пред собранието со уште едно вклучување за моментната ситуација која што ќе биде кон крајот на овие вести.